и нашите начини на тоа на каков начин треба да се бориме за сопствениот опстој. Значи, ова тука не е само обична барикада и блокада, туку за нас ова има смисла на навистина заштита на сопствениот опстој. И поради тоа ние вчера, кои што бевме тука, покажавме дека и самите си се уверивме дека можеме многу да вложиме и да покажеме навистина еден категоричен начин на достојување на ова што сите, што го правиме и што го поставуваме како протестни барања, како израз на отпор и непокор. И тоа е една придобивка од овие барикади и блокади. И сметам дека за секој би било значајно доколку барем, ете, во еден момент биде дел од оваа барикада и блокада. Така што, ете, тоа е нашето искуство синоќешно и успеавме да ги одржиме барикадите и покрај тоа што од полицијата сакаа да ни ја срушат. Македонија! И така